Владата утре ќе ги замрзне маржите на оризот и јајцата на цени кои беа на почетокот на месец март. Министерот за економија Крешник Бектеши вели дека замрзнување на маржите за брашното и шеќерот засега не се планирани, но очекува самите трговци да ги намалат цените. Во наредните денови се очекува дополнителен пад на цените на сите производи. Ако тоа не се направи од трговците, ќе следат дополнителни одлуки за цената на брашното, рече министерот Бектеши. Тој не ги кажа новите пониски цени на оризот и јајцата, за да не се остави простор одредени трговци да се подготват за одлуките, и најави дека точната цена владата ќе ја соопшти дента кога ќе биде донесена одлуката. Министерот уверува дека нема да дозволи зголемена побарувачка да ги крене цените за време на претстојните празници. За време на Рамазан Бајрам и Велигден нема да се дозволи покачување на цената на јајцата, најави министерот Бектеши. Цените на јајцата и на оризот треба да бидат пониски од оние што се денес на пазарот.